секогаш, кога има можност на некаков начин да допрам до свеста на луѓето, со задоволство го правам тоа. И јас излегувам и се забавувам во вечерните часови. Се надевам дека давам добар личен пример како со одговорна консумација може да има супер журка. Прво, регулирањето на конзумација на алкохол над 18 години не е случајно. Се си има своја време. За сите над 18 години би им препорачал внимателно да го одберат друштвото и забавата која им одговара. Да не бараат преку неодговорна конзумација на алкохол да го подигнат своето расположение. Не, и се надевам тоа така ќе остане во иднина. Су бил сведок на ситуација која другар се напил повеќе од што треба, правил глупости пред девојка, после се кае, но касно е.